почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитуван директоре на јавното предпријатие за одржување на магистрални и регионални патишта, почитувано пратеничке од собранието на Република Северна Македонија. Тоа што пред неколку месеци заедно со директорот на јавното предпријатие за одржување патишта и директорот Ацевски заедно со пратеничката овде го ветивме, денеска се реализира. Дадовме збор пред граѓаните и драго ми е што денеска сме повторно тука во Сопотница заедно со директорот Ацевски да извршиме увид на овој многу значаен патен правец за општина Демирхисар. Патниот правец од Сопотница до Железнец, кој го реконструираме преку јавното предпријатие за одржување на магистрални и регионални патишта, е во должина од 12 км. Инвестираме 127 милиони денари во негова рехабилитација. Пред се, за да се подобрат условите за патување на жителите на околните населени места, како и подигнување на безбедноста во сообраќајот во целиот регион. Во овој момент се поставува нов асфалт, така како што им ветивме на жителите, и сакам да најавиме дека реконструкцијата на овој пат нема да заврши со овој потфат. Очекуваме оваа градежна сезона да продолжи и да продолжиме со рехабилитација и на останатите патни правци низ државата. Сите ги чувствуваме последиците од светската криза, кој не ја одминаа нашата земја, но со добри политики и со мерките кои што секојдневно ги превземаме, остваруваме континуитет на сите проекти кои што се стратешки, но и оние кои што се од големо значење на граѓаните на нашата земја. Оваа година имаме најголем буџет за изградба и модернизација на патната инфраструктура во државата, кој што изнесува околу 360 милиони евра. Активно работиме на изградба на две автопатски делници, а во делот на експресните патишта, во моментот активно градиме три експресни патни правци. Од Градско кон Прилеп, од Крупиште кон Кочани и Ранковце Крива Паланка, за што инвестираме вкупно 138 милиони евра. Градиме безбедни и модерни патишта, кои ќе придонесат за развој на националната економија и за подобро регионално поврзување. Остануваме отворени за соработка со сите и се надевам дека и понатаму ќе се среќаваме за вака убави работи со кои што ќе решаваме големи и значајни прашања за граѓаните во сите региони на нашата земја. Благодарам. Почитувани граѓани, почитуван министер, почитувана пратеничка, почитувани граѓани на општина Демирхисар, среќен сум што може да присуствуваме на рехабилитацијата на овој патен правец, односно што и во пракса покажуваме дека дадениот збор се почитува и се имплементира, односно дека работиме во интерес на граѓаните и ги слушаме потребите на граѓаните. И покрај тешката економска ситуација и големата криза, поготово во сферата на градежништвото, како резултат на дневно зголемување на цените на репроматериалите поради актуелната ситуација и во Украина, и економската и енергетската криза, успеавме во соработка со јавното предпријатие за државни патишта и со Министерството за транспорт и врски да изнајдеме начин најкритичниот дел од овој патен правец да го рехабилитираме веднаш и потоа да работиме на целиот патен правец од Демирхисар до Кичева. Ви благодарам. Почитувани, денес сме тука заедно со министерот за транспорт и врски Благо Бочварски и заедно со директорот на Македонија пат Костадин Ацевски на увид во рехабилитација на патот од село Сопотница до село Железница во должина од 12 км. По неколку бројни средби заедно со жителите на ова место и бидејќи овој пат, откако е направен од 1976 година, се до ден денес нема никаква поправка, сега сме на увид во она што беше ветено во изминатиот период. Заедно со надлежните институции, по барање на граѓаните, ќе се рехабилитира овој пат. Се надеваме со ова дека ќе се зголеми безбедноста на патиштата, ќе се подобрат условите за живот на граѓаните и се надеваме дека во следниот период понатаму ќе се реализира и сето она што и понатаму е ветено, со што ќе се изврши реконструкција на патот и од Демирхисар до Кичево. Ви благодарам.